Dobro večer. Dobro večer Makedonijo. Zoran Mađarski Gega. Zoran Gega Mađarski. Martin Bogatinovski bez V. Bez V nikakoga. Mende Bogatinovski. Bitolčan ima V, ne? A ti može imat. Za V. Mende, ako si Mende ja Bogatinovski. A znaš kako ubavo dođe V v Mende? V Mende. V Mende ili Mende V? Slušaj, aj ti da ne pravime se, a vnimaj malo što zboriš. Režija treba da upravim to. Subvenciji za zemljodelije, vladini reklami za medijumi. Zašto da nema i subvenciji za muzika? Besplatno vozanje imamo za penzioneri, za učenici, za studenti. Može bi ke vojedat i za muzičari besplatno vozanje. Interesno je. Instrumenti tako i kaj nosat. Probam kapava nekako da namestam za da mi vidim neko podobro. На вториот кат од автобусите. Примерот поранеше Груевски сакаше еден период пред неколку години да забрани српска музика по кафиките. Сакаше дури 70% обврска да воведе за медиумите, значи законска обврска, да пуштаат 70% македонска музика. Имаме субвенции за трето дете. За четврто уште повеќе. За второ ги укинаа, така беше. Имаме песни за многу детно семејство. Има ли некои стихови како звучат тие? Столи, има еден Бон Прскиза, се вика, од Битола дечко, што секако не зема субвенции за музиката, ама направи многу добра песна за трето дете. Вели вака, ќе ви прочитам дел од стиховите. Егеј го зедоа, но ќе си го вратиме, но затоа има само еден начин, побратиме. Прајте само деца, прајте само деца, деца македонски, се сите деца наши. И наше дете нема од никој да се плаши. Имај трето дете, имај трето дете, направи го пред зима, нека се роди лете. Имај трето дете, имај трето дете, ако немаш трето, џабе ти се двете. Сакаш да ти пеам? Ајде. Сакаш во кој стил? Народно, забавно, рап? Полјоприродно, ајде. Еге го зедоа, но ќе си го вратиме, но затоа само еден начин побратиме. Прајте само деца, прајте само деца, деца македонски. Се сите наши деца и наше дете нема кој да се плаши. А пази ова во рефрен би дошло. Имај трето дете. И сега си како Шемса, пред тоа беше како Орце Стефковски, ама без коса. Слушай, слушай се. Направи го взима, нека се роди лете. Имај трето дете, имај трето дете. Ако немаш трето, джабе ти се двете. Бени Шакири и Златко Ригански. Генерале, ова е автобиографска песна, на текстот е твој. Или по углед на Маркеса, на како беше, на поковникот, нема кој да му... Да, добро вечер, најпрво да ги поздравам вашите слушатели. Прв пат сум гостин во вашето радио. Јас сум малце уморен, доаѓам од снимање, затоа што работиме нов албум да, со Бени. Да, инаку песна Генерале е прво мислеа дека е за Стојанче Ангелов, со кој што доскоро не се познав лично. Не е за него. Некој може мислел дека е за Бранко, например. Не, но што... Јоја уморен така. Јоровски? Но имаше некој полициски службеник, некој генерал тамо ме пцуеше по Фейсбук заради моите... Да, опозицијски ставови. Баш се погоди у период која ја работав песната. Ја имав као музика, али немав као текст. И тоа ми се видето избор некако многу интересен. Да му кажам дека е боље да иде на плажа, да гледа жени, отколку да спрема, да спрема гумени, куршуми и така. Бени, заедно работите напорно. Втор производ за музика, производ, може да се каже, или... У денешно време можеш да ја крстиш како сакаш, не? Втор албум, најдобро? Не, втор албум. Заедно што го работам? Не, ова ќе ни биде прв албум што работев беше... Втор проект, за наши пејачи беше оној македонско девојче за Каролина, а ова е втор, со тоа што овој пат идеме песна по песна. Значи, извадивме до седно 4 песни, сеја веќе го имаме комплетниот албум, еве овиедено и го завршуваме, да, и значи ќе биде прв албум кој што ќе се вика Добро утро, Господјо. Аха, од сеја ќе дозавршувавме песните, извини Бени. Гала Галена, да. Се слуша тој. Да. Па слушај, што ќе му кажат да пеат тоа пеј. Лично сум засегнат, ќерка ми се вика Гала, од каде таа инспирација? И нон-стоп се слуша таа песна. До сега за Гала немаше песна. Може и некоја странска. Секоја песна има некоја своја адреса, знаеш.
Да, да, да. Музикала кај вашите песни, веќе уште веднаш имаме коментар од наши слушатели, вели, кога ќе слушнам песна од Златно, од Златко Оригански и Бени Шакири на Марата, дури си помислувам дека има слобода во медиумскиот простор. Зависи како го толкуваш, али ја се слагам со шеф. Пуштаат? Не, не сагаат да ги пуштаат. Дури, дури од тие некои што ги работевме песни 4, една направивме и на албански јазик. И неверојатно, со неверојатна одбивност беше тоа пречекано. Иако на, на нашиве медиуми гледам има песни на португалски, а не верувам дека македонци ја знаат португалски. Да. Шпански памта тушто. Тоа само збори за, за еден, еден, не знам, провинцијален простотилок, за ништо друго. Однос, тој ембарго и на другите теми, од Анастасија или па да, само за новиот да, период? Да. Последниве 10 години они се обидуваат, имат само еден проблем у целото тоа. Не ја пуштаат музика што ја работам, да можат ќе оттргнат и она името Анастасија од Before the Rain, од филмот, ама не можат. Сега тоа е несреќа, мислам. А имаме кола. Сега, малку е... Сега морам да го кажам директно, така ја го чувствувам. Не, не, сакам нешто друго. Тогаш кој ваше став околу оваа дебата што се разви за правоборците и за... Оние кои што... Како е... Посочни естета со... Двајца сведоци добивале... Како се като потврди, кои биле... Партизани. Имаше дебата од една страна беа Гировски, Фрскуски, друга страна Спасов. Тема или повод за таа дебата беа колумните, ставовите изнесени неодамна од Стефановски и од Па зато што 10 години молчаа и сега кога е дојде на работата на крајот, значи луѓе во кога сред зима одеа по улици, така, кога, кога ми пишуваа дека немој да кажуваш што ти ќе те затворат и така натака, сега после 10 години, кога и баба ми знае дека оваа власт е готова ќе падне сега, дали сега, милом, да дали си, силом. Да си опозиционер сега, да, така? И сега на крајот, па уште совети, што ќе требало да се прави од кога ќе падне власта. Тоа малце, малце е неморално. Малце ми се чини е... Не, немам соодветен термин да... За доцената реакција. Шо Ригански па... на страната на Фрскуски и на Геровски. Спасов, не, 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 Ригански се на својата страна, ја немам страна. Значи, да бидеме на чисто. Ја не сум припадник на ниједна политичка партија. Значи, јас сум си слободумен мислител и композитор. Ја немам страна политичка. Ја гледам во интерес на сите граѓани на Македонија. Значи, не ме интересира страна. На крајот, резултатот од целото тоа, од овие 20 години, е овој што е. Тоа ги засега сите луѓе, тоа не ги засега само членовите на СДС. На крајот, такви партиски припадници сигурно се 500.000. Така? Други бе луѓе не се, па не се сите припадници, 2 милиона луѓе не се припадници на партија. Ако направите пресметка колку има членови, макар што ќе наси тоа абнормално. Сега веќе дојде на до таму работата, не се, тука више не се работи за дали не се работи за партиска припадност. Ој генерално проблем на секој еден граѓанин во оваа земја. За тоа што почнаа да ни газат на достоинство. Сега се да големи наш... теми има многу под нивоа. Така да, така да тоа СДС мора тоа. Е, друг Мартин Менде. Наместо мали совети имаш коментар. Кратко, може да кажеш и кои луѓе има добиено субвенција ова година? Постои една македонска извитоперена поговорка која гласи кој пее зло не мисли, а кој мисли не му е до песна. Но во овој случај пењето не носи никакво зло, освен ако парите се сметат како такви. А од конкурсот за субвенционирање песни се заработуваа доста пари. Вистинска борба се водеше за тоа како да се влезе во златниот список. Секакви имиња и презимиња се појавија, од никад те нисам чуо изведувачи, па се до чуо сам те, али нисам те дочуо пејачи. И е, ланската година, кој ги доби наградите, кога во жирито се наоѓаше Чедото на Ма, Канго. Сега ќе ви прочитаме. За афирмиран изведувач, Линдон Бериша, Александра Јанева и Бојан Стојков. За истакнат изведувач, Благоја Перуновски, Стефче Кировски, Дејан Кюрчиев, Сања Христова и Вулнат Ибраими, од што се истакнати не можам да ги прочитам. За врвен изведувач, Елвир Мекич, Ѓоко Танески и Маријан Стојановски. И најдоброто, композиции со кои, со кои се афирмира историјата на Македонија, Владко Илиевски и Душко Темелковски. А погледа про темите, какви се дебилни темите, мислам, тоа за многодетни семејства, за афирмација, тоа е толку демоде, тоа нема везе со планетава, кај се наоѓа. Во моментов, во регионов, треба да знаат нашите слушатели, нашите помлади луѓе,
Romanija, Bugarija, Албанија, Грција се 500.000 километри подалеку од нас во секоја смисла и во политичка и во музичка. Какви се тоа, какви се тоа кретенски наслови, какви се тоа кретенски теми, какви многу детни семејства, какви бакрачи, тоа ни за време Русија, Сталин која бил раководител немало такви теми. Тоа само збори за една немоќ и за едно наше пропаѓање кое што ќе мора негде да се сопре целото ова, затоа што ќе пропаднеме и како држава, и како нација, и како народ. Ова се обични лудила и ова врска нема нити со музика, нити со политика, нити со ништо. На луѓево сите што се малку од малку што има три чисти у глава, им е тотално јасно што се случува. Во почетокот беа немочни, меѓутоа сега почнуваат да се консолидираат и ќе мора да се најде излез од ова состојба, затоа што ова сите нас не води у пропаст. Тоа е... Еве еден интересен коментар од YouTube, бидејќи одиме и го стримаме целиот овој разговор, целиот ноќен експрес оди така. Васко Поповски нешто коментирал, за мене е интересно дека во емисиите на Талент има одлични изведувачи со одличен глас и така натаму, од друга страна пак жири, може би антиталенти даваат оценка за изведувач кој е перфектен. Значи, ова дојде нешто и со ова комисијата што... Па сигурно дека ќе се појават некои млади дечки, ја најмногу верувам у тоа, најмногу верувам у тоа што е младост. Знаеш, она носи некоја нова енергија, сигурно дека ќе се појават и нови пејачи, и нови свирачи, тоа е природно, тоа е нормално. И ја поише сум да им се помага, да им се отвара пат на овие што имаат 20-тина години. Нема таква категорија, има врвни, има истакнати. Ма не, целото тоа треба да се изврши со гума, какви, тоа нема, тоа глупост, какви субвенции. Значи, генерално, ако барате мисли... Кој им даваше субвенции на Rolling Stones, мисли, какви сте глупости? Тотално треба да се укинат субвенциите. Тама не ја бил на власт. Па еве направишме албум, без да ја дадат субвенции. Нема субвенции, треба да не постои тоа за никого. Имаш талент, имаш гаража, бујрум. Собери, бенд снима, имаш студио. Сега е најлесно, земи еден лаптоп, имаш сите могучи програми дома да си направиш хоум студио. Не треба да си нешто умно интелигентно. Слично кој тие државни пензии што ги дават. Гледайте, тоа е враќање назад, бре, луѓе. Тоа е што е тоа Советска Русија, така? Про поентите е дека сме мала држава и мора да се штити идентитетот. Не, види, што... Идентитетот се штити со... Империализмот, културен кене... Со правење работи кои што ќе излезат надвор од Македонија, мислам, тоа. Еве, ако збориме отворено за субвенции, според мене треба да се најдат, се разбира доколку овај се направи механизам за да не дојде до злоупотреба на истиот. Треба да се субвенционираат млади, талентирани луѓе, деца, наречи ги, не е битно, од 14 до 18 години, кои што имаат талент, имаат можност, имаат капацитет, немаат инструменти. Идентитет не се штити со ние купави плакати, ти си Македонија. Мислам, тоа е исто за една немоќ, за една неписменост. Идентитетот ќе го заштитиме најубаво ако правиме работи кои што ќе можат да се носат со она што е свет. Значи, ако сега Калиопи, сета почет кон неа, не е проблемот во неа, туку е во тие што ја правиле песната. Ако она беше, да кажеме, втора, трета, еве, прва. Да, добро испеа. Епа тога. Не, сега, добро. Што ви значи тоа? Стварно не го разбирам тоа. Абе, како вој, како не обрука. Што не ве обрука? Сега 15-ти сте, се враќате, не обрука. Требаше да бидете 13-ти за да не обрука. Па теорија на заговор се мести тоа, вака, така. Мислам, аманте, таа. Да, која сме. Таа не која имаме слаб резултат, све другите ни се криви. Не е бе, македонска мерка за вредност. Македонската мерка за вредност е ваква. Ако си 10-ти, они го читаат први. Не може такви мерки, не пуштаат на светот. Па славевме 8 место на светско првенство во рагби. И тоа беше нормално? Славевме 5-то. 4-то место кај Шакари. Па не е тоа, онда овој Бокович треба да се убие. Не, Столек, како ја да му објаснам на мојот син, дека 4-то место не е успех и никаде не се бележи според резултат. Ако го види оној пречек на кошаркарите, сите се вадиме на тоа дека тоа е најголем успех. Значи, која добија двојки у школу, ти му речиш... Не ме занима тој успех. Значи, има први три места. Чак што ише ни второ, ни трето не ме занима. Претендираме да бидеме први, а не четврти. Тоа значи дека сме гладни за успех и на пето, на осмо се радуваме. Значи, и фали на оваа држава успех. Столе, дали освоивме со филмот Before the Rain, Златен лап у Венеција? Да. Истите бевме, оваа држава беше?
тоа е започнато. Дали ние со Анастасија освиривме 100 концерти по Европа? Знаеш? Ама немаше порта тоа, што имаше каде да ве пречекаат. Не, Филовик еден пријател да, бе, да беше тоа денес, овие властиве ќе не знам ќе ви направија кула на вода. Не отиве сакат, него ти им треба. Ама сакам да ти кажам, значи се покажало Пандев излезен од Струмица, така? Фудбалерот. Дали го гледавме, дали играше на Европското, така? Да, дали Панчев беше најдобриот голгетер на Европа, Европа така? Златна копачка. Да. Тоа е мерката, бе, Стуле, не може сега мерката да е последен сум, ама се враќам дома, абе добро не обрука. Каква е таа мерка? Или може би дрвена копачка. Значи не може така, една мерка постои во дрвена копачка. Откаде е Джокович излезен, знаеш? Од Косово е, така? Косово е, да. Дали са најболите ни серу свет? Ако вложуваме... Неговата земја не е од 100 милиона, од 5-6 милиона луѓе, така? Така е. Значи, ние треба да ги препознаеме, оние што се наши добри, надарени поединци. И тамо треба да дадеме поддршка во сите области, не само за музика, зборувам воопшто и во наука, и во... Биди, да се разбереме, четвртото место е изузетен успех, може би најдобар. Ама не е за онакво славље, за тоа што дава и некоја извитоперена слика за нас самите. За кошарката игравме за трето место и добро се државме со шпанците. Ма, е супер е све тоа, а нема да паѓаме ние у несвест сега за трето место. Значи за прво место е супер. Оно што се направи за прво место. Не се фаќајте за поединечно, не добро, се говори за принцип. Разбираме така е. Именно за принципот е каква слика праќаме во светот. Значи ја не можам да го заборавам ликот на Мекеле. Човекот се чудеше, не имаше ништо јасно. Зборувавме што кое е. А кај него тој момент на да сака да победува, највеќе се чувствуваше он со шпанците, дури плачеше затоа што се нервираше зашто а нашите като и толку е добро, 5-10 разлика е супер. Што ле зборам како да защитиме идентитетот. Значи идентитетот се штити со дела кои што ќе имаат вредност надвор од Македонија. Се друго е матење вода. Вие може да си правите овде споменици од 500.000 км високи и тоа нема да има никакво значење, како што и нема. Ако приметуваш. Идентитетот, наместо да ни се зацврсти, нали тоа беше намерата, кога ги многу сега антички сме. Така? Едно име имаме, абе, милиони повеќе и споменикот на наш АЦЕ, велики бабачко, Александра Смегас, Александар и Мар Д. На албански, така е. Александар и Мар Д. Матх. Така, да. Ако се дава субвенции, никој што имаше да добијат. Ако умрам и загинам, може само ако се смени текстот, наместо на гроб да ми дојдете, вие споменик на площа да ми дојдете. Имам еден предлог, Столе. Да, повед... Тоа е, кога ќе се ослободи Македонија, кога стане слободна земја, тој АЦЕ да се симне као прва мерка, као втора таа фонтаната да се среди да изгледа европски и на средина да го стават тој Ван Хојте како вози точак. Тоа ќе знаеме дека сме европска. Е, стани муме да заиграше безобразна, нема да добија, пилето ми пее рано на Сабајле, безобразна. Нема, насловите се пресадни. Клучни зборови за добивање субвенции. Александар Антички, Македонија, Срца, Чеда, Јунаци, Комити, Нација, Библија. Тоа е твитот на Валтер, мислам кажа се.